Кочанската екипа, дружината на Вацко, по повеќе од две години пауза, е започна сезоната од учество во кошаркарски турнири, од каде секогаш се враќаат со освоено прво место, односно како шампиони. Ова го потврдува и вчерашното учество на 3-на-3 турнирот во кошарка, кој се одржа во Штип, а првото место го освоија токму кочанските кошаркари од дружината на Вацко. Пред преполни трибини, коректно навивање и супер организација, учество на турнирот зедоа вкупно 16 екипи од Скопје, Струмица, Велес, Гевгелија, неколку домашни штипски екипи, меѓу кои и кочанската, дружината на Вацко. Турнирот се играше според официјални 3-на-3 FIBA правила, истовремено на два кошаркарски терени. А дружината на Вацко, преко победите над две скопски екипи, се пласираше во полуфиналето на турнирот, каде силите ги одмери со екипата на 3-на-3 од Велес и ја победи со резултат 13-12. Во финалето, екипата на дружината на Вацко играше против екипата на Штипски Скопјани и буквално ги надиграа во секој сегмент од баскет играта, добивајќи го на преварот со крајан резултат од 14-7 и покрај огромната подршка која екипата на Штипјани имаа од домашната публика. Покрај финансиска награда, екипата на дружината на Вацко како освојувач на турнирот од организаторите добија златен пехар. Посебно радува фактот што турнирот го проследи и 30 на кочански млади фанови во публиката кои специјално дојдоа да дадат својата подршка.